Се наоѓаме пред амбулантата во Автокоманда, која е стара дотрајана зграда и која одамна не ги нуди достојните здравствени услуги за потреба на граѓаните. Затоа од тука најавувам изградба на нова поликлиника на местото на старата амбуланта. Изградбата на новата поликлиника е стратешки добар објект кој ќе биде лесно достапен за сите граѓани на општината и ќе ја доближиме примарната и секундарната здравствена заштита до граѓаните. Општината е во фаза на донесување на детален урбанистички план, каде што со новата поликлиника ќе има и пропратни други содржини од делот на здравствената и социјалата, која што ќе овозможи граѓаните од Автокоманда на едно место да добијат неопходните здравствени и социјални потреби. Поликлиниката ќе биде опремена со најсовремена опрема, а изградбата ќе биде завршена заедно со Министерството за здравство со почеток во наредната година. Една од приоритетните проекти на кои ќе работиме наскоро, но нема да станеме тука затоа што медицинските центри треба да се унапредуваат за да ги задоволат потребите на граѓаните. Граѓаните на општина Газибаба заслужуваат современи здравствени услови. Затоа јас како градоначалник на општина Газибаба се заложувам за подобрување на условите на здравствените институции кои се наоѓаат на целата територија на општина Газибаба.